Со транспаренти ни преговарам за моите права и доста се кратат правата на жените ромки се одржа маршот за 8 март на кој се спиша 8 црвени линии за правата на жените. Мојата црвена линија е за општество кој што препознава насилство. Мојата црвена линија е за нула силувани жени. Мојата црвена линија е за сите насилници да одат во затвор и да бидат правилно санкционирани. Мојата црвена линија е за нула родилки починати за време на порагај. Од платформата за родова еднаквост, кои беа организатори на маршот, сметаа дека борбата се уште не е завршена и има многу работа за да се стигне до еднакви права меѓу мажите и жените. Треба сите здружено заеднички, и граѓански сектори, институции и луѓето кои што ги представуваме заеднички да работиме на менување на свеста пред се, за да дојдеме до општествена трансформација која потоа би ни дозволила секој да живе, да ги ужива сите права подеднакво во ова општество. Маршот за женски права годинава се одржа по 8 пат под слоганот Црвена линија. Правата на жените не се за преговарање. Маршот започна на площадот Скендербег во Скопје, проложи кон влада и заврши во паркот Жена Борец.